Одиме во живо центарот на Скопје, таму е Миријана Мирчевска, која што ќе ни открие ништо повеќе за денешниот фестивал на органска храна кој што се организираше во трговскиот центар Капитол во населбата Аеродром, каде што беа изложени голем број на производи од органско потекло. Мими, колку граѓаните го знаат значењето на здравата и органска храна? Бити со големо изненадување денеска беше интересен овој ден, затоа што и децата уште од мали нозе знаат за здравата храна, но и за органската храна. Дечињата од детската градинка Чекорче во општина Аеродром преку песнички и цртежи објаснија што е навистина добрата храна за нив. Тие не ги споменуваа сладките, но кажаа дека јаболчето и крувчето за нив е омилен десерт. Тука предлагам да слушнеме изјава на една од воспитувачките од оваа градинка. Во детската градинка Чекорчево Аеродром има секој месец се менува исхраната и има здрава нормална храна. Веќе се исфрлени одамна кај вас сладките работи, за ужина е дефинитивно овошето. Да, секогаш за ужина имаме овоше, поедно овоше или зеленчук. Сакат ли дечињата да јадат таква храна? Да, веќе се навикнаа да јадат повеќе таква храна, не бараат повеќе чоколади и сладки. Мисли како целте да се подигне свеста дека е неопходно да се конзумира здравата храна, органската храна. Ти имаш соговорник, токму производител кој што произведува органска храна. Так, овие денови на органска храна ги организира Министерството за земјоделство, а со нас е производителот на органска храна Муна Младиновски. Господине Младиновски, колку е важна органската храна и какво значење има во однос на она друга храна што ја конзумираме секој ден? Органската храна е значи природна храна која е произведена по најнови или најсофистициран начин на контрола и сертификација, најмодерен. Фактички тоа е враќање некаде пред појавата на пестицидите, хербицидите и вештачките ѓубрива, да кажеме пред 100-150 години. Ова представува најдобра храна, најздрава храна која биолошки и енергетски одговара на потребите на човекот, значи, со тоа оваа храна е прогласена меѓу најздравите храни, значи, и со оваа храна се постигнува најквалитетен живот кој на организмот му овозможува квалитетен живот, здрав и долг живот. Што значи за децата? Дали ќе го подобрат имунитетот и ако имаме многу променливо време? Децата значи дека ако јадат органска храна, значи го подобруваат имунитетот, го подобруваат отпорноста на било кои, нели, да кажам, микроорганизми, бактерии и вируси, со подобрен имунитет се намалува примената на антибиотици и на други, нели, овие витамини, вештачки кои ги додаваме. Во случај кога користат органска храна, значи, не треба да се користат дополнителни овие витамини, минерали, антибиотици, со тоа што органската храна комплет го покрива целиот тој дел во организмот, на еден жив организам. Да напоменам тука дека и свеста, нели, на нашиот потрошувач, чувајте ги, децата треба, покрај тоа што е органската храна добра да се консумира во урбаните животни средини, уште подобро е да се консумира на самите фарми, во самото производство, со свеж воздух, свежа вода, каде фактички таа се произведува. Имаат ли интерес граѓаните за ваква храна да купуваат? Ние веќе го одржавме седмиот фестивал на органска храна. Денеска направиме еден анкетен лист. Мислам, према одговорите што ги гледаме, значи интересот е многу голем. Со тоа што хендикеп може да е производителите не може да одговорат на моменталниот интерес на побарувачката на органска храна, се надеваме дека со подршка на македонската влада, нели, барањата на потрошувачите, ќе бидеме способни за одреден период на време да одговориме на овие потреби, да отвориме современи продавници само кај што ќе се продава органска храна. Така, ви благодарам за гостувањето во Вестите на Канал 5 и ви посакуваме големи успеси. Ви благодарим и на вас на Канал 5. Ги повикувам сите македонски потрошувачи да се вклучат во поддршката и јавна, нели, и во купувањето на органска храна, така да би нашите планини, села и рурални подрачи заживеале и да обезбедиме исклучиво органска храна за потрошувачот. Така. Благодарим. Благодарим.
Бити, јас се надевам дека навистина пренисовме добри совети, навистина може треба да почнеме да се храниме како предстопи 10 години со на здрава храна и да не имаме проблеми. Така е, Мими, ти благодарам на тебе и на твојот гостин за вклучувањето во вестите. Еве, во живо во центарот забележавте на улицата Македонија имаше и голем број на туристи кои што во моментот на имавме еден поздрав од туристите, колку што можев јас да забележам, како и да е, во програма сме во живо, ќе продолжуваме вестите.